Едните се ребрендира, другите формираат тимо стратешки соработници, тргнани из македонските градови и села, СДСМ со изговор дека им објаснуваат на граѓаните дека се на прав пат, а ВМРО-ДПМН е дека почнуваат разговори за обнова на Македонија. За експертите, сето ова мириса на избори и на немање на долгорочна стратегија. Во клучните моменти пред одлуката за датум за преговори со ЕУ, реформски закони се блокирани, а тие наместо со главните се занимаваат со споредни работи. Село гори, баба се чешла. Значи, иако се свесни дека ќе нема избори во догледно време, тие сепак се обидуваат да го анимираат членството, не знам која е причината, иако постоја други можности да го држат нели во кондиција членството. Од друга страна ги запоставија клучните закони кои што треба да се донесат во парламентот, а впрочем и најбитното, наместо сега да имаат зголемена меѓународна активност, да трчаат по лидерите, на европските држави, членките на Европската Унија, тие едноставно се осврнуваат да го консолидираат своето членство. Дел од нив пак сметаат дека ова е сосема очекувано однесување. На една година пред изборите, политичките партии во Западна Европа, во Соединените Американски држави, почнуваат да ги палат моторите, да организираат разни видови дебати, разговори со избирачите и така натаму и така натаму. Во Македонија тоа не бил од секогаш еден пример, една традиција, но во последно време, исто така тоа се забележува, дотолку повеќе што, например, кога една влада и една власт која што почнува да добива одредени позитивни поени, особено на дворешно политички план, разбирливо дека опозицијата го гледа со известно чувство дека таа е на известен начин запоставена, маргинализирана и разбирливо дека почнува со одредени кампањи. За Ружине разбирливо е анимирањето на гласачкото тело затоа што и покрај резултатите на владеачката партија на меѓународен план, еден дел од членството се лутат затоа што не го добиле тоа што го очекувале, а од друга страна и опозицијата ги вклучува сите свои капацитети за оцрнување со мали и големи афери. И власти и опозицијата вели сакаат да го свртат моментот во своја корист. Надежно според него е појавувањето на млади прогресивни кадри во двете партии кои ветуваат зголемено ниво на демократија во државата.